Елена Јовческа може слободно да се пофали со својот целосно природен изглед. Таа покрај влогот во својата музичка кариера истакнува дека посебно е вложена и во својот физички изглед. Природно убава, без ниту грам силикон на неа, е фолкерката Елена Јовческа, која слободно може да се пофали со својот стас, но и глас. Накратко кажано, сите атрибути кои една пејачка треба да ги поседува, Елена ги има. При нејзиното гостување во ИН, таа изгледаше беспрекорно убаво и средено, а на неа единствена дополна беа вештачките трепки. Значи, јас немам ништо вештачко на мене. Меѓутоа, освен трепките, да, освен трепките. Голема благодарност, пред се пријател, кој што многу го почитувам и сакам, тој е Алек Палада, кој што максимално се вложи во мене, значи, за да изгледам јас вака како што изгледам. И му благодарам од срце. Тој ќе биде задолжен буквално за моите спотови, за промоцијата, буквално за се. А вие како телевизија нормално ќе бидете главни таму, затоа што ИНТВ со мене веќе долго време и нема ни да ја прекинеме таа соработка. Секако, за сета нејзина убавина пред се е должна мајката природа, како и гените кои Елена ги наследила. За наредниот период, Елена најавува и продолжување на музичката соработка со групата Модус, со кој неодамна го снимаа и видеозаписот за песната Џемиле мори реканко. Џемиле мори реканко, кој ти расплетка елекот, кој ти расплетка.